вие треба повеќе нас да не свати. Пошто и вие сте замешани во сето ова. Сите прилики се до вас. Ете така. Знаете, ве сите законите на. Фала. Ставете си маски со собирањето, собирањето, знаете, за трането. Во возила доколку бидете не повеќе од двајца, ако сте фамилија може, или бидете повеќе, ете така. Значи да ги. Залудни беа обидите на полицајците да им укажат на насобраните граѓани дека се забранети по големи собири и дека задолжително треба да носат маски и да одржуваат растојание. Овие сцени се случуваа на паркингот во близина на Скопскиот сајм, каде група од 20 на луѓе нестрпливо чекаше да тргне на протест пред владата. Денеска тука се собравме спонтано за да одржиме еден протест, да го изразиме нашето незадоволство. Против веќе 75 дневниот и нови 15, тоа ќе биде цели 90, значи 3 месеци карантин, вонредна состојба и полициски час, кој што еве се навистува дека може би пак ќе се воведе. Нема организатор на протестот, значи се случи ивент на социјалните мрежи и едноставно еве мене ми е многу драго дека луѓето дојдоа, сега одиме пред влада, се надевам и таму ќе може да повеќе. Добро опремени со реквизити за на протест и на китени возила, демонстрантите се упатија кон посакуваната дестинација. Пред владата ги дочека друга група граѓани, но и полициски кордон. Демонстрантите ги развиорија транспарентите и знамињата, а пред присутните испратија пораки против поставување 5G антени, коронавирусот и вакцините. Не смеат луѓе да се стават на вентилатор. Најчесто умираат. Не го кажувам тоа јас, тоа го кажуваат стручни доктори. Истите тие доктори кажуваат дека носењето на маските и ракавиците е небулоза. Ние сме сите здрави луѓе и нема да дозволиме. Вакцини со отров и ми го знаеме планот и нема да дозволиме. Многу интересен момент е што добро, точно пандемија, смртност и така натаму, за оние, не знам што се, техничари, монтажери, кои што местат 5G мрежа, навечер во недела, без маски, за нив дали има пандемија? Или они имаат специјален имунитет, имаат од вакцината на Бил Гејтс примено? Значи, многу институции во светот го кажаа своето дека короната е измислена, дека ова е план на глобалистите како да не натерат да бидеме робови како овци во трло ставени. Филите, не верувате се сомневате во коронавирусот? Дистанца сепак држите, маски имате? Држиме ради полицијата. Ради полицијата да ги спуштуваме. И ради народа да не страда никој, да ги заштитиме и да не ги казнува. Како ги поврзувате корона, 5G и вакцина? Сето тоа е поврзано. Еден инженеринг. Короната е настаната од 5G-то во Бухан. Истото овде кога се прави ноќно време се кријат екипи да ги прати, тоа екипи од Бугарија се донесени, не македонски екипи. Не се плашам ни од казна, не се плашам ни од корона. Таа казна што ќе ја пише, кога ќе се открие вистината, некој ќе биде тужен и ќе одговара. Затоа што која вистина зборувате? Вистината дека короната е измислена пандемија. За да се доведат сите држави во светот во економски колапс, за да дојдат банкарите, екипата која што не владее многу години уназад со целата планета, да ни подуди решение финансиско со тоа што да не задлабочи до крај и да не можеме никогаш да се одолжиме кон нив. Речи си сите демонстранти носеа знамиња, шалови, па и чадори со патриотски символи. Па ги прашавме зошто ги носат овие обележија на протест против 5G и мерките за коронавирусот. Знамето е на Македонија, ова е првото знаме на Македонија, тоа со што е сега знаме, тоа е формирано со посебни уредби и причини. Ние си го знаеме кое е нашето вистинско знаме. Нашето знаме се вееше и на парадата во Русија. Пред владата се задржаа околу половина час, бидејќи интервенираше полицијата со наредба групата да се растури. Не било дозволено собир, по кој основ? По кој основ не е дозволено? Уа! И покрај негодувањата, демонстрантите заминаа во колона возила на најавената маршрута низ Скопје и порачаа дека идната недела повторно ќе се соберат. Но десетина граѓани одбија да си одат пошто дојде до конфронтирање со полицијата. Зошто?
Од МВР соопштија дека освен човекот кој беше приведен, против 7 лица поднеле пријави за непочитување на уредбата и мерките за јавен собир и групирање.